паѓа снегче во Скопје, колку, како, што ќе биде, ќе видиме во текот на денот. Нема многу да го одземам времето на градоначалникот, кој што е наш гостин во утринската програма, градоначалникот на општина Карпош, Стефче Јакимовски. Навистина, пред новогодишните празници некако ќе ги израдувате учениците, поставувате смарт табли. Навистина, во колку, која е бројноста, дали сите ученици се опфатени и сите училишта? Ние имаме 10 училишта. Во сите 10 училишта од прво до пето поставуваме смарт табли. Досега имавме нешто и смарт панели. Практично се изведува наставата, ќе се изведува на најсовремен начин и онака како што е предвидено согласно најновата образовна програма на Министерството за образование. Веќе некаде имаме и смарт табли за одреден број на училници каде што имаме предметна настава, но веќе после нова година купуваме нови 85 смарт панели со кои што ќе го фатиме, значи, образованието од прво до девето оделение. Значи, секаде ќе се одвива наставата со смарт панели. Која е предноста? Предноста е не треба сунгери, не треба креди, не треба ниту фломастери, значи може интерактивно да се обавува наставата. Во исто време имаат и YouTube, имаат и Google. Учениците веќе, и тоа најмалите, второ оделение, се знаат, викаат имаме Netflix, значи може да се брише како сака, значи може наставата да се комбинира, кога е потребно може и да се релаксират и навистина представува едно огромно задоволство за учениците во основните училишта на територија на општина Карпош. Навистина акција за поздравување, особено кога ги модернизираме учениците и младите, меѓутоа имате една активност, се уште ќе се осврнеме на тема основни училишта. Еве тука, бидејќи вашата општина е во дворот на основното општинското основно училиште Лазо Трповски, ја реновиравте спортската сала. Да, спортската сала подот бидејќи беше полиуретан, тој беше целиот искривен, а главната причина беше што доаѓаше од некаде влага. Моравме таа влага да ја изолираме, стававме сосема, ја кршевме кошулицата, нова кошулица и сега ставаме полиуретан. Во исто време целото училиште го реконструираме, го фарбаме. Сега во овој момент исто така и основното училиште Вера Церевиди Трена и Христијан Тодоровски Карпош ни останува за реконструкција само уште што се вели 2,5 училишта, а тоа е училиштето Владо Тасевски и Јана Москоменски и дел од Братство. Сите други училишта, значи ова и минатата година сме ги реконструирале. Во исто време морам да кажам дека за наредната година набавуваме 245 компјутери. Тоа значи дека секој училиште ќе има по една компјутерска сала. Се извинувам. Со ова уште повеќе осовременуваме наставата, да учениците работат на најсовремени компјутери, во исто време да им олеснеме и на наставниците во подготовката на наставата, во подготвување на е-дневникот и се она што е потребно за нив. И на сите училишта ставаме соларни панели, бидејќи со смарт таблите и смарт панелите се зголемува потрошувачката на струја. За да тоа го пратиме и да не им ги зголемуваме трошоците на училиштата, поставуваме соларни панели од 25 до 40 киловати. Веќе 7 училишта имаат соларни панели, остануваат уште 3 и тоа ќе го завршиме и сите фудбалски игралишта во сите училишта веќе имаме во 7 училишта, тоа е направено, значи поставуваме вештачка трева. Учениците, значи да кога играат фудбал, да не се повредуваат и очигледно дека тоа представува едно огромно задоволство кога можат на вештачка трева да ги обавуваат своите активности по физичко воспитување. Немаме уште многу време. Знам дека една голема тема е градинките. Еве, и претходно ми кажавте, а и тоа е на ниво на град Скопје, како велиме, новинарски се кубури со кадар, меѓутоа, има ли некоја активност и што е важно што можеме да истакнеме сега? Да. Веќе поднесовме проект во рамките на ова што е доделувањето на средствата од маđarскиот кредит. Одобрени се средства за комплетно нова градинка во Тафталиџе 1, градинката Мајски цвет. Во исто време подготвуваме проект за градинката Пролет или как така наречена Канела во Козле и таа планираме да ја рушиме, таа за наредната година да аплицираме за
за средства. Исто така на проект на Светска банка учествуваме со 4 нови занимални во градинката Пролет во Влае. Со тоа горе-доле ќе ги задоволиме потребите за градинки на територија на општина Карпош. Бидејќи изградивме градинка во населеното место Бардовци, ни останува да изградиме градинка во Злокуќани и ни треба една градинка изградиме на албански јазик, за да бидат офатени и граѓаните од нерези кои што се од албанска националност. Ке ви се заблагодарам за директното вклучување во утринската програма. Навистина имате доста работа. Не опфативме она што значи нова година активности. Само ке ви ја честитаме нова година. Немаме некои посебни активности, одлучивме парите вместо украсување да ги насочиме во подобрување квалитетот на наставата на учениците. Наместо да даваме неколку милиони денари за украсување, одлучивме да купиме смарт панели за учениците во основните училишта. Тие сами ќе си украсат, верувам, со нивните креативни рачиња. Најдобар подарок што можеше да добијат. Ви благодарам уште еднаш за учеството.